Општина Битола ќе реализира проект преку кој биомасата ќе се искористува за греење. Општината во рамки на третиот повик од ИПА програмата за прекугранична соработка помеѓу Македонија и Грција, во соработка со Општинската компанија за топлифицирање ДЕТЕПА од Аминтео и Технолошко-образовниот институт од Кожани, Грција, аплицираше и го доби проектот Биофос. Денеска започнуваме со реализација на проектот Биофос. И искуствата што ги има Аминтео со проектот за загревање на едно нивно училиште, мислам дека е значајно и тоа искуство ќе го пренесеме за реализација на загревање за спортската сала во Битола. Се работи за еден заеднички проект од ИПА програмата, од третиот повик и практично делот кој што е за Битола вкупно изнесува 135.000 евра. Денеска во Аминтео се одржа првата конференција на тема „Реален пристап кон искористување на биомасата за централно греење“, на која беа презентирани реализираните активности во оваа општина. Πιστεύω ότι τα συμπεράσματα αυτού του συνεδρίου θα είναι πολύ εποικοδομητικά. Сметам дека резултатите, значи, од оваа денешна конференција ќе бидат позитивни. Και θα δούμε το θέμα από την πραγματική του διάσταση, μέσα από τα αυξημένα κόστη, τα οποία, όπως θα φανεί, παρουσιάζει η χρήση της βιομάζας για συμπαραγωγή. И ќе видиме дека уствари резултатот за искористување на биомазата ќе биде во наша корист. Во рамки на проектот предвидени се низа активности, како во делот на изработката на соодветни технички документации, промотивни активности, поставување на основи на кластер концепт, како и инсталирање на котел на биомаса и мини пелет линија.